Мора да го вклучиме црвениот аларм во образованието, бидејќи со ова темпо, ефекти од реформи не може да очекуваме во наредните 10 години. Алармираше денеска заменик министерот за образование и наука на дебатата на која беа прикажани поразителни податоци за стремежот кај младите за миграција надвор од земјава. Петар Атанасов вели неопходни се радикални системски промени во начинот на учење во основното образование и во креирањето услови за просперитет на младите. Има секторски концепт, има концепт по Законот за високо образование, одреден правец каде треба да одиме, што треба да се работи. Тоа е добар правец, таму имаме заокруженост. Нема концепт во драфтот или во предлогот за Законот за основно образование. Јас таму не гледам концепт, а веќе го нудиме како Министерство за образование. Тука нема да има резултати за една-две години, ниту за 5-6 години, за 15-20 може би. Значи, треба да го запалиме црвеното светло. Ја би го запалил одма, не ми го даваа да го запалам вака. Мисла, одма би го запалил. Затоа што Германија, Франција, Англија, скандинавските земји одамна ги имаат запалено црвените светла. Представниците од законодавниот дом велат активно работат на законски измени во корист на младите. Ивана Туфекџич сепак за одредени прашања како подобрување на условите за животот на студентите. Прстот го впери во првиот човек за образование во земјава, Арбер Адеми. По право сте дека не се прави доволно, а има финансиски средства во буџетот предвидени за реконструкција на студентските домови. Јас ќе искористам приликава да апелирам директно до Министерот за образование, наука и спорт да што поскоро се посвети како приоритетно прашање. Според дел од младите пак, главен проблем е партизацијата на општеството, која велат почнува од училишните клупи, па се до пензија. Се сведи на политика и тоа е најголемиот проблем во државата. Моментално се е поврзано со политиката, и за работно место, и за парите, и за образованието, за се. Истражувањата на фондацијата Фридрих Еберт не се оптимистички. Ретко кој млад човек сака да остане тука, а иднината најмногу ја гледаат во Германија. Освен нискиот животен стандард, им пречи и загадениот воздух, социјалната нееднаквост и корупцијата. Податоците покажуваат дека процентот е се уште висок, односно дека помеѓу 70 и 80% од младите би сакале да заминат. Истражувачите ги повикаа надлежните да ги слушнат нивните препораки и сериозно да се посветат во спроведувањето реформи, за да може да ги почувствува барем некоја од генерациите во блиска иднина.